Ήρθαμε εδώ σήμερα να κρατήσουμε ψηλά την ελληνική μας σημαία. Αυτή τη σημαία για την οποία χύθηκε τόσο αίμα. Ξαφνικά όλοι μαζί, Τουρκία, Αλβανία, Σκόπια, τι γίνεται; Протестите барем засега не ја поколебаа грчката влада да продолжи во преговорите за името. Even inside the party of the opposition, Nea Dimokratia, there will be deputies that will be in favor for a compromise solution. Оставено на народите на двете земји, како што гледаме со овие манифестации што се случија сега во Грција, мислам дека е потребно бар едно 100 години да се разрешат проблеми како што е овој нашиот. Заради тоа потребно е водство, силно водство. Весникот То Вима во интегрална форма ја објави рамката со идеи, која на 17 јануари ја понуди Метју Нимиц. Експлицитно барање за уставни промени не е предвидено, а индиректно се подразбира дека за домашна употреба останува уставното име. Може да се констатира тренд на поголема подготвеност кај граѓаните за компромис. Да, она што споредбено можеме да го кажеме со истражување кое што го правевме пред 4 години заедно со Македонскиот центар за меѓународна соработка, е дека постои зголемување, значително зголемување на подготвеноста кај граѓаните да прифатат одреден компромис со цел забрзан влез во ЕУ и во НАТО на земјата. Имаш ли бе ти, човече, лекарско уверење? Не, не ми треба, за тебе ти треба. Нова саботажа.